По 9 месеци ВМРО ДПМН ги одмрзнува односите со шефот на државата, а утречната средба во Вила Водно со Мицковски го отвора патот за враќање на диалогот. Пендаровски денеска оцени дека е добро да се воспостави комуникацијата со институцијата председател во насока на попродуктивен политички диалог кој не достига во земјава. Средбата е побарање на Мицковски, а доаѓа откако Пендаровски минатата недела во само интервју на Канал 5 изјави дека лицата што на 27 април упаднаа во собранието не се терористи и не ја отфрли можноста од нов судски процес доколку се појават нови докази кои за време на судењето не биле познати, но председателот вели дека за нивно помилување не станува збор. Во јавноста средбата беше дочекана со доза на изненадување, но за аналитичарите од неа не треба да се очекува ниту нешто спектакуларно. Например, Пендаровски, кој е по вокација правник, плюс е експерт по безбедност, долго му требаше да свати дека осудените за настаните во собранието во април, дека не се терористи. Ама добро, никогаш не е касно. Така да не очекувам ништо посебно, уште еден настан во рамките на нашата балканска политичка култура. Мојата средба со Мицковски, а потоа и со Зијадин Села и со Африм Гаши даде делумни резултати. Нека има диалог, од тоа нема зијан, изјави премиерот Заев во однос на утрешната средба. Што и да е, нека се барат решенија, нормално, но секако да се почитуваат вредностите, за кои што огромното мнозинство на нашето население очекува да бидат испочитувани од сите. Никако помилувања, никако амнести во тој дел. Ако има некои нови докази, ако има нови моменти, секако кои сите го има тоа право, впрочем и така го појаснува и претседателот на државата. Од ВМРО ДПМН очекуваат осудените за 27 април конечно да добијат можност да добијат вистинска правда. Очекуваме да Зоран Заев конечно ги тргне рацете од судството и обвинителството и конечно овие луѓе кои што се невини обвинети за дело кое што не го сториле, конечно да имаат можност да се бранат и да докажат својата невиност. Мицковски вчера на брифинг со новинарите истакна дека одмрзнувањето на односите со председателот е заради итно потребниот диалог меѓу политичките чинители, а на одмрзнувањето на односите гледа како на подадена рака. Мицковски комуникацијата со Пендаровски ја замрзна по парламентарните избори, откако председателот одлучи мандатот за состав на влада да го додели на Заев. Ги води во однос на кабинетот на